Враќаме назад. Добре ме да, ја насочиме енергијата некако попозитивно, иако навистина ни недостасува периодот, морам да признам. Особено кога сме опколени со негативни луѓе, нели негативни информации, но имаме вистински човек на линија со кој што ќе на насочи, некако ќе ни подпомогне во, цела оваа ситуација. Елена Антоновска треба да имаме незиното студио, ако добро забележавме од фотографиите. Изгледа подобро и од нашето, во друга смисла, многу убаво и позитивно, шарено и разиграно, баш онака како што ни треба во овие дели. Елена, дали не слушаш добро? Да, ве слушам. Хвала. Одлично. Како си ти? И мене? Да, одлично ве слушаме. Да. Како сте? Супер. Па, лабаво, да ти кажам право, по дома на влегчи, шо би се рекол. И како е по дома? Се чисти, се готви, се работи? О, Боже, пази, не. С краја да е. Не да ти кажам нешто, овие денови мислам дека ги искористихме за многу по-паметни нешто од готвење и чистење. Плюс, немам такви обврски јас, така што... Не важи тоа. Елена, како позитивно да ја насочиме енергијата? Обично... тоа секогаш не треба, меѓутоа мислам дека е посебно изразено овие денови со оглед на сите информации како што кажа Спасија кои што кружат и некако во сето тоа треба да се потрудиме да останеме психички стабилни, трезвени и на крајот денот да ги влечеме и позитивните работи. Кој е твојот совет, која е твојата препорака? Еве како лично се справуваш со тоа и кој што да примениме сите останати? Знаеш како јас можеби не сум репер за тоа како јас се справувам, пошто тука моето справување со ситуацијата е резултат од долги години работа на себе. Во принцип, она што јас го правам не е многу поразлично сега, отколку што е тоа вообичаено. Например, као интроверт, јас сум навикната да, на изолација неколку часа дневно. Плюс она што го работам не ми дозволува, нели, да бидам свртена екстерно и да се бавам со нешто кои што не се битни толку во живот. Односно, може подобро да кажам дека со праксата и со годините сум научила дека внатрешниот мир е пресуден за се што ние сакаме да бидеме или за се што ние сакаме да постигнеме. Па, согласно со тоа, моментално имаме ситуација каде што излегува на површината она што луѓето или ние го имаме внатре веќе во себе. Е, сега оваа ситуација, по друга страна, е добра прилика да се запрашаме какви сме ние. Нели, што ги негува нашите стравови, нашите ансиозности, што е она што не тера да се плашиме, да не почитуваме од друга страна пак некакви мерки кои што се за наше добро или за нашето здравје. Што е она фактички што не довело воопшто во оваа ситуација и како да останеме мирни во сето тоа. Јас знам дека само ја продолжувам праксата која што ја имам. Например, често користам техники за дишење, користам медитација, користам некакви мантри или молитви, можеме тоа да го примениме и на нашата православна религија, од тој аспект. Знам дека применувам тихување или престојување во тишина и пред се применувам интроспекција и анализа на тоа што се моите мани или кои се карактерните особини кои што би требало да ги сменам, кои се навиките кои треба да ги сменам, за да животот ми стане поспокоен и поздрав од секој аспект. Нормално дека сега во оваа ситуација е потешко истото тоа да го направиме. Нели, целата оваа ситуација е веројатно промена за сите и ни создава непријатност бидејќи не вади од зоната на комфорот. Тоа не е нешто што ни се случувало секој ден и одеднаш сега имаме времени мерки, имаме рестрикции, имаме изолација. Но предпоставувам и цврсто верувам дека ако ова го искористиме во позитивни цели и го искористиме така да научиме нешто повеќе за себе, за другите, за околината на крај, за нашата планета Земја,
и за обштествените и социјалните случувања, мислам дека сите ќе излеземе и посилни и поздрави од сето ова. На дишење знаеме дека тоа генерално е добро дојдено секојдневно да го практикуваме. Може ли вака онлайн и на далечина да ни покажеш барем една техника за дишење која што нема да биде комплицирано да ја видиме и да почнеме да ја практикуваме, па да видиме која разлика би ја имале? Да, секако. Нешто што ние го користиме е она што го викаме стомачно или пранично дишење. И не е ништо комплицирано, тоа го знаат луѓето кои што се занимаваат со пеење, со спорт, со некакви вештини каде што е потребно дишење на диафрагма. Значи, она што се препорачува е да легнете, може би е полесно така, а и поудобно за сите, поопуштено, или пак да седнете исправени во столицата каде што се наоѓате. При тоа нозете би требало да ви бидат расширени, и грбот да ви биде исправен, за да немате никакви пречки по дишењето, односно за да не биде притисната диафрагмата. Целиот процес изгледа така што кога вдишуваме, го туркаме воздухот во стомакот кон диафрагмата, белите дробови не се движат воопшто, туку со помнење на воздухот во диафрагмата, диафрагмата сама ги подига белите дробови и го зголемува нивниот капацитет за примање на кислород. Да речеме во нашата пракса, ние имаме неколку ритмови на дишење, пранично. Го користиме 7-1 или 6-3-6-3, што го викаме уште и ритм на здравјето. Што тоа значи? Значи, јас кога вдишувам, бројам до 6, правам пауза, бројам до 3, издишувам, бројам до 6, правам пауза, бројам до 3. И тоа го правам неколку циклуси. Оно што исто можете да додадете, ова се вежба, немојте да мислите дека е тешко, се вежба, како и се се учи. Оно што можете да додадете на ова е јазикот да го ставите на горното непце и да го свиткате наназад се до брегот помеѓу тврдото и мекото непце и да го држите таму. Ова има неколку функции. Прво, ќе направи нешто што повеќето луѓе не се навикнати на тоа, а тоа е ќе ве спречи да зборувате. А второ, ќе го забрза текот на енергијата, ќе направи постојан и континуиран проток на енергија, ќе го забрза метаболизмот, ќе примите повеќе кислород со самото стомачно дишење и со тоа ќе имате поголема детоксикација на организмот. Во исто време белите дробови ќе се чистат и имате помала можност да се заразите, бидејќи имунитетот со тоа ќе се зголеми. Ова е многу корисно и практично во многу случаи. Не само во случајот кога е потребно имунитетот да се покачи, туку и во случај кога сакате да се смирите, кога имате трема, да речеме, а сакате да ви помине брзо, пред да заспиете, за да се олабавите и да се релаксирате, полезно да заспиете, да имате подобар и подолг сон, во разноразни ситуации каде што можете да го практикувате како прва помош. Единствено што е многу важно во дишењето, нели, во стомачното дишење е да не го практикувате по болници, автобуси, банки, нели, на места каде што имате многу луѓе, имате многу различни енергии, значи гледате тоа да е надвор, подобро, или да е на места кои што се енергетски чисти. Природа, паркови, не знам, црква, дома, ако веќе просторот ви е пријатен и хармонизиран. И така натаму. Еве, периодов нека биде тоа дома, бидејќи тоа се основните и многу важни препораки. Да. Јас верувам дека ова ќе започнеме да го практикуваме од денес и ќе ти пишеме порака како ни оди со дишењето. Значи, кога Оле. Дишеме, треба стомакот да расте, а кога издишуваме, низ уста треба да оди навнатре, така? Така е, да. И тоа се движи Добре. Само стомакот. Ако сакате, може би ќе ви биде полесно, движењето на стомакот да го контролирате или со тоа што ќе ја поставите дланката на стомакот или кога ќе легнете да се ставите тацна.
тацна, пепеляра, што имате при раке. Ама да не е полна. Нешто што е лесно, што може да го гледате додека се движи. А со тоа ќе ви обрнува внимание и фокусот ќе ви биде на тоа да го движите стомакот, а не да ги движите градите, односно градниот кош. И многу побрзо и полесно ќе го научите овој начин на дишење. Елена, многу ти благодариме. Ние веќе дишаме во студио, не знам дали се гледа. Ти благодариме, се гледаме во некоја следна прилика. Време за благодарам и вам. Ти благодариме, убав ден, Елена. И имаме уште еден гостин денес, доктор, кој што е постојано актуелен со сите оние информации пред се неговата професија, Злата Мехмедовик. Не интересира како се справуваат докторите во овие периоди, што тие прават, дали нив ги фаќа паника, што значи пандемијата, кога сите треба да останат дома, а тие и останатите служби треба да бидат на работа. Ова е тема која што ги засега сите и овие денови сметавме дека е добро дојдено да ја имаме, така што доктор Злате Мехмедовик ќе го побараме онлайн. Сега бараме лесно сите се достапни или се на работа поради неодложни обврски или се дома. Мислам дека веќе го имаме и на линија. Да, ова што спасија се врти, таму не е режијата да знаете, имаме тајни ода и тука. Диши, издиши. Не би сакала да сум сега на ова место, но добро, што ми завршиме со емисијата. Дали го имаме Злате на линија, доктор Злате веќе? Еве го. Добар ден. Добар ден. Доктор Злате, дали се слушаме? Здраво, се слушаме. Здраво и добро ни дојдовте. Еве вака онлайн прв пат, инаку вие сте ни биле кај нас во студио. Па како сте, што правите? Па еве, како што можете да видите, дома сме, се изолираме, гледаме да ги намалиме социјалните контакти колку што можеме повеќе, барем оние кои што се не необходни за да бидеме во домашна изолација и да не го пренесуваме вирусот на останатите. Многу интересно прашање наметнате со тоа каква е состојбата со докторите и како они се справуваат со епидемијата која што ете веќе е наметната на светско ниво. И можам да кажам дека докторите се навистина едни кои што од професијата која што сега моментално е најмногу на удар и на која што навистина и треба најголема поддршка пред се од населението, од нашите граѓани, за да можеме да издржиме здрави, пред се да можеме да ги лечиме во случај да бидат они заболени. Ги фаќа ли паника докторите? Има ли страх кај докторската фела? Вознемиреността, реков ја неколку пати веќе јавно тоа го кажувам, дека е присутна во секој човечко суштество, тоа е нормално да биде присутна и понекогаш таа може да биде навистина позитивна. Меѓутоа, не е прв пат лекарите да имат средба со вакви ситуации или да се најдат во ваква ситуација каде што и животот и здравјето не само на пациентот, туку и нивниот живот и здравје е загрозено поради тоа што се изложени на разни опасни агенции, дали се тоа вируси, бактерии, нешто што може навистина да го наруши нивното здравје. И навистина тој повикот на кој што се одговарате веќе цел живот и го има направено своето, вие сте спремни да одговорите на секоја таква закана која што ќе се јави пред се по животот, по вашиот живот и по вашето здравје. А како вие се справувате со цела оваа ситуација? Лично ја не би зборувал за себе, ја би зборувал генерално за сите лекари, пошто практично не постои лекар во моментот кој што не е изложен на зголемен ризик од заболување. И генерално фокусот и на здравствениот систем, меѓутоа и на системот на државата и генерално во светот е да се заштити здравјето на здравствените работници. Ако збориме од тоа како е личното чувство на секој доктор, од она што го имаме споделено со колегите, навистина е непријатно од причина што не знаете секој пат кога ќе отидете на работа и кога ќе се вратите дома, дали со себе ќе донесете нешто или ќе се вратите чист. Затоа постојат соодветни мерки, соодветни механизми кои што ве штитат од тоа да бидете инфициран во текот на тој процес и истите треба да се применуваат. Како што може да се види кај вас сега во моментот на оние слики што одат во позадина, лекарите во овие ситуации носат сериозна заштитна опрема, тоа е лична заштитна опрема која што се состои и од маски, од ракавици, капи, визири и наметки, кои што се за еднократна употреба и кои што се користат само во текот на
еднократното работно време кое што го поминувате во текот на денот, после тоа со соодветен протокол се тргаат од вас, се уништуваат. Утре ден така ќе дојдете на работа, но сте нови заштитни, нова заштитна опрема која што исто така е чиста, и тоа е процедурата која што мора да се почитува од секој здравствен работник доколку сака навистина да биде минимално изложен на било каква опасност од тоа да биде заболен со коронавирусот. Има многу дилеми во однос на заштитните маски, на заштитните ракавици. Едните викаат треба да се носат, другите не треба да се носат. Кога веќе се носат ракавиците, со истите се фаќа мобилниот телефон, автомобилот, храната и така натаму. Која е најокей варијантата во сето ова, бидејќи знаеме дека 100% никој не може да биде лишен од целосна заштита? Како да се однесуваме, треба сето тоа да се носи постојано, да се дезинфицира? Некако параноични станавме во тој дел. Не постои идеален начин на кој што можете да го решите проблемот. Значи, не постојат маски кои што сигурно ќе ве заштитат доколку истите ги допирате со вашите раце, а со раците веќе сте допирале некои одредени предмети кои што можеле да бидат заразени. Истото важи и за ракавиците, истото важи и за заштитната опрема. Ви кажав, значи најважниот начин е да сметате дека сето она што го користите како заштитна опрема, дали е тоа маска, дали е тоа визир, дали е тоа ракавица, дали е наметка, треба да сметате дека со оглед на тоа што веќе ја користите да се заштитите од одредена зараза, е веќе контаминирана. И да внимавате како ја допирате, дали после тоа со тоа ќе допирате отворени делови од вашето тело, како што се очите, носот, устата, бидејќи на тој начин можете да ги внесете вирусите во вашето тело, и не можете практично да бидете сигурни дека ниту една заштитна опрема ќе ве 100% ќе ве заштити од било кој агенс, од било кој патолошки агенс, ако не ја користите правилно. Постоја дилеми за маските, дали хирушките маски се тие кои што штитат, да, може да ве заштитат, во случај да маската ја носи некој кој што ете бил во близок контакт или бил некако изложен на по некое сознание на вирусот на корона, и доколку тој истиот има некакви симптоми во вид на кашлица, многу е веројатно дека во аеросолите кои што ќе ги искашлува, ќе може да има содржина на одредени вирусни клетки кои што можат да се најдат во воздухот, и поради тоа носењето на хирушка маска кај тие луѓе ќе доведе до намалувањето на количината на аеросолите кои што се исфрлаат и на далечината на која што ќе може да ги дисперзира аеросолите. Не постои идеална маска која што ќе ве заштити 100% од солите, меѓутоа од тие аеросоли, меѓутоа користењето на вистина може во голема мера да го ублажи процентот на ширење на вирусот низ околината. А што е со советите за здравиот начин на исхрана, за витамините, што да практикуваат еве овој период? Имаше многу препораки, многу народни лекови кои што беа споменувани во изминатите неколку недели дека се ефикасни во процесот на штитење од заразата со коронавирусот. Меѓутоа, во принцип, она што и денеска е актуелно во светската медицина која што е базирана на докази е дека постојат два лека кои што се едниот е антималарик и другиот е антибиотик, кои што едниот е хлорокин и вториот е азитромицин, кои што се ефективни во лекувањето на оваа болест, и тоа е докажано низ одредени научни студии. Низ ненаучни студии, нормално дека тука беа спомнувани витаминот С, беше спомнуван лукот, беше спомнуван дури и алкохолот како еден од домашните лекови кои што можат да, нели, да ја ублажат, да ги подобрат симптомите од кај заболените со COVID-19, меѓутоа реално би требало да се држиме до препораките на официјалните здравствени власти, на Светската здравствена организација и на релевантните научни институции кои што се занимаваат со третирањето на оваа болест. Не треба да заборавиме дека во текот на денешниот ден, последното што ја проверив, мислам дека речиси ги пробиена бројката од 500.000, половина милион заболени од COVID-19. Така да тоа од една страна навистина звучи застрашувачки, меѓутоа од друга страна е позитивно за тоа што имате голем пул, голем базен од каде што можете да вадите податоци за тоа како се третирани пациенти, каков ефект имале одредени лекови врз нивното здравје, кои од нив може да се применуваат, и на тој начин не дојдено до заклучок дека овие лекови, хлорокинот и азитромицинот, може да се користат во третманот кај заболените со COVID-19. И кога сме веќе кај заштитата, многу ме интересира, бидејќи е навистина дилема, на пазарот се појавуваат шиени маски кои што се вели дека се 100% памучни и така натаму.
Колку тоа е безбедно, дали памукот како материјал заштитува, односно треба да се носи, велат дека тие може да се перат неколку пати. Меѓутоа, еве докторски совет, што да се прави со овие маски? Бака, значи, сите маски кои што се користат на пазарот, а се за медицинска употреба, збориме за оние хирушки маски кои што најчесто можеме да ги видиме дека луѓето ги носат во околината, во нашиот град, во нашата околина. За тие хирушки маски постојат одредени стандарди. Тие може да бидат двослојни или трослојни и истите добиваат одобрение од властини институции дека истите може да се користат во хирушки сали за да не се пренесуваат инфекции најчесто при операции, односно ќе го намалат пренесувањето на аеросолните капки и со тоа можност за инфекција. Шиењето на одредени маски кои што се памучни се уште не можат, значи се наоѓаме во ситуација која што е релативно нова и не можеме со сигурност да кажеме дека ете тие маски не се соодветни или не треба да се користат во поведени случаи. Дефинитивно немаме научно докажано или потврдено или релевантна институција не го потврдила тоа дека маските кои што се користат а се памучни не се неодобрени од одредена институција нема на некој начин да го намалат ширењето на аеросолите. Меѓутоа нема да го намалат сигурно во она дозволена граница како што би го намалиле оние маски кои што веќе ги поминале одредени тестирања и согласно тие тестирања се одобрени од надлежните институции. Не викаме дека подобро е нормално, дури препораката на Светската здравствена организација генерално беше немојте да кашлате доколку не го ставите, не ја ставите вашата уста во вашиот лак, па така да се искашлате или да земете било какво марамче, дали е хартиено или е памучно и искашлате се во него. Замислете дека маската е вашето хартиено или памучно марамче во кое што ќе се искашлате и тогаш ефектот ќе ви биде баш и согласно препораките на Светската здравствена организација. Така да било која мерка, било која помош која што денеска доаѓа од било која институција, дали е тоа приватна или јавна институција, дали е тоа здравствена или било каков економски оператор е добродојдена затоа што постојат одредени работи кои што на вистина доколку се почитуваат можат да го намалат ширењето на заразата. Значи не е на одмет во секој случај. Апсолутно не е на одмет, се пробав да бидам малку поекстензивен за да биде појасно. Меѓутоа да ви кажав, доколку се користи, доколку немате еве на пример таква памучна маска, би требало да имате макар едно хартиено шамиче во вашата рака или памучно шамиче во кое што ќе се искашлате, истото после тоа ќе го или ќе го исперете доколку е памучно или ќе го фрлите доколку е хартиено. Доктор Злате, ќе ви се заблагодариме за времето. Ви благодарам и на вас, пријатно. Пријатно. Чао, чао. Чувајте се. Ни помина терминот за емисијата. Верувам дека сите овие податоци се корисни. Важно е и ова мене ме интересираше, бидејќи веќе си нарачав. Помучните маски не се на одмет, не е 100% ни проверено колку штитат, но во секој случај е плюс. Имајте убав остаток од денот. Се гледаме. Довидување. Чао.